се надевам дека и заедно со залагањето, со инспирираните, посебно инспирираните музичари на Македонската филхармонија за овој концерт, ќе придонесат за еден убав впечаток кај публиката. Отварањето на овој грандиозен објект, морам да потенцирам дека посветивме многу работа, се потрудивме максимално, со многу љубов, со многу енергија, денноноќно работење, да го завршиме овој објект во интерес на предце на вработените, на Македонската филхармонија, да си го добијат својот, како што они велат, втор собствен дом. И се надевам и сум убедена и сите, верувам, ке се согласат дека Македонската филхармонија, значи, го заслужува овој објект. После 73 години, постоење, значи, они се добиваат свој објект по сите светски стандарди. Објектот чини околу 37 милиони евра. Значи, самиот објект се наоѓа на површина од 12.400 метри квадратни. Значи, запазени се сите стандарди од партерно уредување, значи, на самиот објект, од паркирање, кое што се однесува на самата администрација, значи има посебна влезна партија за администрацијата, тоа е истиот они дел каде што е влезот и за Македонската опера и балет, од овде е влезот за посетители, за гости, има и уште еден влез за посетители, за гости, тоа е страничниот влез, каде што ќе можат да се купат билети, за да се влезе во просторот.